Трендот на градење енергетски ефикасни институции со заштеда на струја и топлинска енергија ги зафати и виничките јавни установи. По детската градинка на заштеда на енергија инвестира и јавната здравствена установа Здравствен дом од Виница. Од денеска започна втората фаза од реконструкцијата на дел од прозорците стари до пет децении, нивна замена со ПВЦ и алуминиум. Во оваа фаза ќе бидат заменети 69 прозорци во административниот дел, кај приватната поликлиника Вини Медика, кај ортодонција, инвестиција на здравствениот дом во вкупна вредност од 380.000 денари. Со овој зафат се очекува потрошувачката на дрва да се намали за 10%, а годишно оваа установа за загревање на сите простории троши околу 500 кубици дрва или некаде 1.200.000 денари. Во 2012 година здравствениот дом инвестираше околу 1.600.000 денари во опремување на просториите за итната медицинска помош, лабораторијата, санитарните јазли, влезот на зградата, како и нова фасада. Според директорот на Здравствен дом, доктор Мартин Павлов, овие инвестиции се сопствени средства на институцијата, а како поголем зафат чија реализација се очекува во блиска иднина е реконструкцијата на кровот. Во 2013 година Здравствениот дом од државниот буџет ќе потроши 28 милиони денари, средства кои одат за плати и тековно одржување на оваа